Јас сум Марија. Сакам чисто небо, чисти облаци, чист воздух. Дојдов во Струга со цел да ги откријам најголемите извори на загадување на воздухот. Во Струга, на која што во цел свет и нема друга, за жал, во некои периоди воздухот е загаден. Сообраќајот е главниот извор на загадувањето на воздухот низ целата година, а особено во текот на туристичката сезона. Затоа, ако ги оставиме возилата и почнеме здраво да пешачиме покрај езерото или реката Дрим, или пак да возиме велосипед, верувајте, загаденоста на воздухот ќе успееме да ја намалиме. Сликата не е поразлична ниту во зима, кога ќе се распалат ќумбињата, кој на дрва, кој на нафта, а некој пак дури и на отпад. Ако секој од нас ги замени печките на дрва и нафта со инвертери или топлотни пумпи, ако ја унапредиме енергетската ефикасност на домаќинствата и јавните објекти, на фирмите и дуќаните, ако не палиме оган на отворено и не гориме отпад, ако ги зголемиме зелените површини и засадиме повеќе дрвја, ако ги чистиме улиците, тогаш сите заедно ќе можеме да ги исчистиме црните точки на облакот и да го унапредиме квалитетот на воздухот кој го дишеме. Да повлечеме чиста сина линија, за чисто и сино небо, за чист воздух, да ја прекинеме линијата на загадувањето.